На последната седница на Обштинскиот совет се донесе одлука Обштинскиот линиски превоз на патници да поскапи до 10%. Па така според тарифата за линиите во градот цената на превозот ќе изнесува 16,5 денари, а за линиите до населените места надвор од Битола цената на превозот во еден правец е различна во зависност од километрите. До 3 километри цената е 27,5 денари, а на 30 километри цената на превозот во еден правец е 99 денари плюс 5 денари за секој изминат километар. За ваквата тарифа советничката група на СДСМ гласаше воздржано, но сепак со мнозинство гласови советот ја прифати тарифата. Самата цена на билетот не се формира 100% само од покачувањето на цената на нафтата. Тука има и други трошоци. Тука се платите на возачите, амортизацијата на возилото. Ние добивме на Комисијата за комунална дејност една симулација во која што доставена од Сдруженијето на возачи, во која што јасно се гледа дека цената на нафтата учествува во цената на билетот со 70%. Нормално, тоа би значело дека зголемување на цената на нафтата од 10% би предизвикало зголемување на цената на билетот од 7%, а не од 10%. Да ве подсетам, ние го правиме баш тоа што не треба. Ние колку што отиде цената на нафтата горе, толку и го зголемуваме билетот. Одлуката е до 10%. Согласно зголемувањето во тоа и ние ќе донесиме одлука. Дали ќе биде, значи 100%, значи ќе биде 70%, дали ќе биде 80%, значи го одлучуваме ние. Значи ние како совет прво работиме нашата комисија, затоа и два пати беше повикана комисијата, за вториот пат треба да се донесе пресметка. Така да, тоа што можеме да го регулираме, ќе го регулираме и ние тука. Значи, овој пат, како ја донесот и на комисија, како ја дадоте препораката, така и ќе поземеме во предвид, а како ќе оди понатаму, ќе видиме, меѓутоа да се држиме до наказа 10%, ама не значи секогаш и 10%. Зголемувањето на нафтата, ја знам што ќе одговорат некои од советниците, дека станува збор за берзанска цена, која што апсолутно се согласувам. Меѓутоа, во различните национални економии, таа има различна цена. Зошто? Како основно прашање за фаќањето на акцизата од страна на државата. Овде сметам дека би било поупатно вие како мнозинство овде на локално ниво, кои што некои од вас силно пенетрираат во централната власт на ВМРО ДПМН, да се заложат. Тоа е и барање и на стопанствениците, и на превозниците вклучително. Да се намали акцизата на сметка на она што значи зголемување на цената на нафтата и нафтените деривати. Корекција, господин Наумов, без разлика на движењето на цената, давачките по однос на акциза што ги зафаќа државата се фиксна категорија, значи не се процентуална, него е фиксна категорија така да не се зголемува пропорционално со зголемувањето на цената на малопродажна цена на деривативите. Зборувам за фиксната акциза намалување, која што нема да дозволи зголемување на цената на нафтата на пазарот. Тоа е клучното. Ние знаеме како се пресметува, иако не сме економисти, ние сме интелектуалци, многу јасно знаеме како се пресметува цената на и знаеме дека е таа фиксна. Исто така, на последната седница на Советот на Општина Битола се донесе одлука за измена на приоритетната листа на локални патни правци, кои треба да се адаптираат или рехабилитираат со средства од Европската банка за обнова и развој. Се променија и приоритетите за реконструкција на неколку локални патишта според програмата за рехабилитација и реконструкција на регионалната и локалната патна мрежа во Република Македонија. За овие одлуки опозицијата гласаше против, со образложение дека на овој начин не се исполнувале ветувањата кон граѓаните.